за поттикнување на економскиот развој и промоција на Радовиш како поволна бизнис дестинација. До крајот на годинава во Општина Радовиш ќе отпочне постапката за отварање технолошка развојна индустријска зона, која ќе се наоѓа во непосредна близина на магистралниот пат Штип Радовиш Струмица. Според најавите, таму се планирани повеќе производни капацитети, со чие работење значително ќе се зголеми вработеноста, но и ќе се подобрат условите за живот во оваа општина. Самите жители на Радовиш, токму невработеноста и немањето доволно домашни и странски инвестиции кои ќе отварат нови работни места, ја спомна како проблем број 1 во овој дел од државата. Сакаме младите да се тука, да не бегаат во странство, велат радовишени кои тврдат дека најголемиот дел живеат со работата во Бучи. Меѓутоа, најважно е стандардот на населението, што е доста на ниско ниво и што луѓето немат запословање, немат работа и добар дел од младите се иселени од Радовиш и од селата. И пред се и над се е стандард, односно да се обезбеди тоа што е потребно за да останат младите овде и да се вразумат да најдат екзистенција во Радовиш, односно во Македонија. Тоа е приоритет. Не. Освен само Бучим, друго ништо никаде нема. Ако не е Бучим, и градот ќе замре пред нација. Значи ли дека тоа локалната самоуправа треба да работи на економска промоција? Па треба да работи, како не треба. Нормално ти треба да работи, си треба да работат. Ако не работат, нема да има. Е шо му стаса на Радовиш, не е шо му фали Радовиш, бидејќи шите, сите и христијани, и цигани, не знам, шишиња збират та лепче си јадат. А не едни разбираш по црвеното знаме шо са. Они е толку и са, тие шо ван од црвеното знаме, они шо работат. Идната година ќе почнат активностите во самата зона кај Радовиш. Со помош на Валата, Општина Радовиш ќе го урбанизира овој простор и ќе се работи на комуналната и патната инфраструктура. Во 2015-та се очекува да бидат продадени првите парцели во истата технолошка развојна индустријска зона насловена како Радовиш, за што интерес пројавија повеќе домашни и странски инвеститори. Паралелно со тоа, и Општина Радовиш работи на промоција на оваа технолошка развојна индустријска зона за привлекување на домашни и странски инвеститори.